Jo, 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 raperišta, kako ide? Dobro, ekstra. A, ki ima buka, ki ima buka niz država, po ulicite. Da, vse. Što kuvate? Ne baš vse. Što kuvate? Rap skills se sprema, se zna. Rap skills, više ja najavim me, što je potočno ide za tije što ne su upateni. Rap skills je jedan format na betlanje među sebe. Тоа е предходно напишани акапела текстови, раперите знаат кои со кои ќе се падне и пишуваат против него, па сега кој по-добро ќе се спреми и ќе се покаже, тоа е останало да видиме на настаните. Така? Да. Колку луѓе се пријавени, кои се све у првава сезона на Rap Skills од MC-ња? Па во првава сезона, значи, може да се пријавуваат цело време. Значи не е фиксна бројката сега, некој да. Не е лига пример. Толку и толку. Не, души не, бодови, модови. Не, нема никакви бодови, тоа се форма. Гледа, реално се гледа пред се. Значи некоја комисија од ние што сме организаторите од Македонија, од Хрватска исто така, од Србија, знаеш, од Балканот и од Словенија ќе одлучиме кој главно целот на кај финалето за Македонија. Значи ние сме посебна лига, Rap Skills Македонија, но исто така сме дел од Rap Skills, главно балканскиот. Балкански Rap Skills. Да. Има ли шанси некои македонски MC-ња да влезат, да се преслушаат со некои од другите земји нешто? Балкан Rap Skills Лига нешто, као АБА, као... Па, тоа ни беше една од главните цели кога комуницировме на почетокот со Ведран, кога се споивме. Значи, целта ни е да ги споиме сите, значи Балканот да биде еден, но тука пречка наидовме на јазичната бариера. Значи, пред се треба бетлерите да се разбираат еден меѓу друг, за да може да му врати. Например, ние, да кажем, сме мајката на сите јазици и ги разбираме, но колку тие ќе не разберат, тоа зависи од тоа колку го има слушано македонскиот. Па сега преку тоа сакаме да постигнеме да се надмине таа, не баш целосно, не верувам дека некогаш ќе се надмине целосно. Добре, да може да им учествуе. Да, да може да се разбира да се и да, да. Јордан, кажи ми брат, кој ја почнува, кој отвара сезоната, кои 6 MC-ња, 3 борби? Да, значи први се Lux Kmala од Rap Positive против Коли од Drunk Flow. Потоа се Николов 9-0 од 9-0 армија против Морт и последниот е Негрот последна 45-ка против Лазар, против Лаз Вегас. Значи све скопски MC-ња сега за сега, да, у прва да, варунда. Да, сега за сега. Тоа е. Океј, ајде кажи ми Марин, кој се суди на ивентот, кој ќе каже што се дешава? Суди на ивент, значи ќе бидат Марко и Павле од Задаголот и Тига со ДНС екипа. Они ќе бидат ангажирани да ја проценат секоја рунда, да ја оценат според нивното мислење. И... Што се оценува? Панчови, значи, флоу, техника, што? Панчот, флоуто, значи дали артистот ќе има константно флоу или ќе го менува додека ја рецитира и ќе видиме, значи римите како се подготвил и нели панчовите дали се доволно добри, значи да публиката колку го публиката прима. Да, публиката колку ќе здиви или колку ќе биде како тоа е. Тоа е тоа. Ја мислам дека на крај ќе се даде нели оцена и ќе се одлучи кој е победник на бетл. Ама тоа okay. Зависи од самите суди. Да. Значи Јордан, ова иде на Блабла ТВ, значи премиерно. Да, премиерно. И потоа на Блабла ТВ, а потоа ќе се објавуваат еден по еден на Rap Skills Македонија, што е каналот на YouTube. Да, таму. Океј. Okay. И го следат, го гледаат цел Балкан, така се поврзуваат каналите, или? Да, да, тоа се поврзани канали, заедно со балканскиот Rap Skills и со словенскиот. Ќе се објавуваат бетловите и таму. И тоа го гледа цел Балкан. Слушай, кажи ми сега Марин ти, братот, кај се дешава првиот, кај ќе се случува, кој све е поканет, отворено е за луѓе да дојдат, да не доаѓаат? Да, нормално, значи првиот настан ќе го организиравме на Плочник, значи во 2 часот, попладне, кој сака нека дојде, слободно отворен, нели просторе, нема никакви ограничувања за публика. Што се однесува до времето, имаме во случај нели да ни заврнат, да ни заврне ќе имаме и
во некои места што не се како резерва. Резерва, гетото, кај се греат раперите, кај лјокаат вино, пиво? На плочник доле, во гаражите, мислиме као план Б опција, ние ако... Ке видиме, та, не се знае, не се знае. Не се знае, да не... Јакни да си земат битно, обавезно, така? Обавезно, обавезно, јакни нека си земат, да. Што треба публикава, треба да, да га лами, да не га лами, како па... на тенис или како на футбол? Што се па, ја мислам дека да биде како на футбол. Како да на футбол? Тоа, да, послен панчот која ќе излезе, рецимо, крајот на рундата, треба да има реакција, нели? Опасна реакција, значи очекувам да имам значи добра атмосфера, позитивна пред све. Сепак нели ова го правиме за да да не се сватат раперите озбилно и да не има после некои несакани. Ова е beef diss, нели, ама е да. На friendly base како. Да, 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 значи спортски. Да не биде спортски. Да, спортски е. Спортски пердашење. спортско пердашење по задниците. Е, да, така. Добро сега, како кој почнува, што е планирано у 2 саат? Во 2 саат па... Која е првата рунда? Првата рунда е со Лазе и... Не, со Лука. Со Лука и... Да, со Лука и Коля. Лука и Коля. Лука и Коля од Drunk Flow. Да. Ке рока. Добро, ќе биде интересно, момци. Се надевам дека ќе успеете, после планирате нели уште неколку... После планираме рунди. Да ви посетиме некои други градови. А, значи ќе иде тишета. Значи нема да биде само во Скопје, да. Планираме да ги посетиме и другите градови, нели малце да активираме и таму публиката. Добро, да, интересно, значи обшта дружба да, на младите рапери. Па тоа е главната цел у ствари, дружба. Не кажавме што да понесат нешто, треба да земат некоја ракија, пиво, нешто па, што да се греат. Па нека земат ракија, пиво, нема никаков проблем, нели, околу тоа. Само нека донесат позитивна енергија, значи да може да ја шириме таа позитивна енергија и да нели да се поминеме супер, ја мислам дека тоа е тоа. Тоа е тоа. Да. Rap Skills Motherfuckers, ајде, уште еднашка, покана една, спукајте. Па, еве ги поканувам сите да дојдат на плочник во сабота на 15-ти, во 2 часот попладне. Значи, кажавме отворен влез, кој сака нека дојде, ќе се пука рапче. Ке се смееме, ке се зезаме и тоа е тоа.